одењето на принуден одмор или префрлувањето на лица на во други институции, тоа беше планот што Министерството на транспорт и врска, односно владата го донесе со цел да се подобри ситуацијата во Македонија пат. Има и други мерки кои ги преземе, сакаме сите они што бе вишок на вработени во Македонија пат, наместо да се бркат од работа, на тие луѓе да им се најде да работат во други институции, се разбира во согласност со институциите. Тоа е добар чекор за да сите луѓе продолжат со нивната работна активност, а не да бидат отпуштени како тоа што претходно се правило во, например, во железници, како тоа што беше направено во 2004 година. Па секој месец се даваат плати, така да во наредните 5 дена ќе има уште една плата и со планот очекуваме да ги достигнеме тие 3 плати.